Македонија е земја со најголем број странски инвестиции по глава на жител во Европа. Инфлација, март месец, 2,7% на годишно ниво, на месечно ниво минус 1,3%. Значи, дефлација. Дури и потрошувачката кошница, која што ја пресметува синдикатот, има намалување на цените споредено со претходната година. Април месец, 2,6%, на месечно ниво 0,6%. Платите растат од 9 до 10% на годишно ниво. Економијата, бруто домашниот производ, Светска банка ни предвидуваше 1,8%. Ние имавме 2024 2,8 поради силниот раст над 3% во третиот и четвртиот квартал од 24-та. 25-та првиот квартал очекувам над 4, до 4, а можеби и над 4%. Тоа се бројки. Јас сум математичар. Јас сакам да зборувам за бројки. Да, нема тоа е теорија, а пракса? Не, и па, бројките се рефлектираат на пракса. Нема ниту еден скандал криминален. Не постои политичар кој што генерира во претходната година скандал криминален. Градоначалниците од ВМРО-ДПМНЕ кои што победија во 2021 година, четврта година, ниту еден скандал. Не балкански начин на управување на институции, скандинавски начин на